Dobro, nova špica, dramatična za моите гости. Ivor Anđelović, politički analitičar. Petar Rastovski, isto politički analitičar i PR ekspert. Da, i Zoran Dimitrovski, zamenik ministar za nadvorešni работи. И надворешна трговија. И надворешна трговија, да. Тоа е новата, функција. Новото име на министерството, на самото министерство и со тоа и на функциите. И вие и Тимчо Муцунски. Добро, одат утре во Брисел, Мицковски, Муцунски исто така, да ја пренесат пораката, како вели Мицковски. Фрустрациите на граѓаните од процесот на проширување со Несојна Македонија поради вештачки наметнатите пречки, се разбира, мисли на Бугарија, и како се изразува фрустрација, што се вели. Ние сме фрустрирани, но што да се стори? 2005 година кандидат за полноправна членка во Европската Унија, значи до година ќе правиме 20 години, се две децени. Во меѓувреме, знаете, долго време бевме блокирани од и тоа значи од земја членка на Европската унија, од Грција, нашиот јужен сосед, и потоа добивме вето од Франција, на крајот од Бугарија. Меѓутоа, знаете колку откажувања мораше да направи Македонија во целиот овој изминат период. Значи од 90-тите години. Да не ги повторуваме оние знамето и така натаму. Знамето, името. Името. На крајот да завршиме повторно, и имаше во меѓувреме ветувања, значи од највисоки официјални личности кои доаѓаа во Скопје, се сеќавате, пред референдумот, кои ветуваа дека само што овој чекор и потоа вратите кон Европската унија и кон НАТО ви се отворени. Не сме наивни, политичките ветувања ние не сме наивни, меѓутоа нешто во политичките елити, во светската историја генерално. Политичките елити ги користеа тие за свој некаков имидж и рейтинг. И оттаму ние на вистина чувствуваме, не ние, туку македонците и граѓаните на Македонија чувствуваат на вистина фрустрација, зашто по толку години се уште не им се отворени вратите ширум кон Европската Унија и од нас се бара само уште овој потек да го направите. За жал, не е само уште еден потек. Ние знаеме дека ако беше само отворањето на фактички уставот за внесување на бугарите во уставот, дека тоа одамна ќе беше направено. И во суштина и граѓаните знаат, и политичките елити, па и претходната власт, без оглед што имаше различен концепт, знаат дека во целиот пакет на преговарачката рамка постојат сериозни стапици, делот од протоколите и така натаму, кои што овозможуваат на бугарската страна утре да ги отвориме преговорите за неколку месеци да запре целата постапка, односно повторно да добиеме вето. Вие знаете дека дел од целата... И ќе кренеме раце заради тоа. Па не, нема да кренеме раце. Напротив, ние сакаме и токму тоа се нашите инсистирања со помош на нашите пријатели, стратешките партнери со Соединените Американски држави, да го отвориме повторно диалогот. Вие знаете дека со Бугарија, вие знаете дека да, апсолутно од бугарска страна беше од прво, нели потегот е сега топката кај вас, вие треба да ги донесете уставните промени и понатаму да почнете преговори. Со новата администрација, со иниот председател. Но она што го слушаме дури и од господинот Радев минатиот пат, дека да, ние сме отворени за диалог, за да ги надминеме недоразбирањата. Се разбират и велат дека врз основа на тоа што е усвоено во Брисел, преговорачката рамка, декларацијата на Европскиот Совет. Но, не отстапуваат, многу отстапуваат, меѓутоа, ние велиме дека тоа не ги решава проблемите. На тој начин нема да се решат меѓусебните соседски односи меѓу Македонија и Бугарија, ниту пак ние ќе почнеме да чекориме кон Европската Унија. Ке се отворат преговорите и за неколку месеци ке се затворат. Зошто? Затоа што прво имате во делот од историската комисија, која е веќе нова сега, апсолутно, меѓутоа нема никаков напредок веќе две години. Ете и старата немаше никаков напредок. Треба да се избрише сето тоа, но дај да им дадеме и само уште една реченица. Една од клаузулите е таму дека треба да има напредок во работата на историската комисија. Вториот протокол точно вели каков тип на напредок е потребен. Ке се повика бугарската страна дека добрососедските односи напредок. Дека нема напредок, да. И со тоа нема напредок ниту во добрососедските односи.
Од тие причини, веднаш можете стават вето. Ние сакаме да почнеме преговори со идеја да ги завршиме. Ние сакаме. Добро, ајде додиме Питер Арсовски. Ние сакаме, тоа се нашите желби, но колку се остварливи, колку може да не слушнат еве стратешките партнери, се повикува Димитровски на Соединетите Американски држави, дека тие би помогнале новата администрација. Навистина ли би помогнале? Како да се притисне Бугарија? Не е спорно дека Соединетите Американски држави се може би позаинтересирани за евроинтеграциите на Македонија од ошто ЕУ. Да. И овој пакет владата што се обидува да го отвори повторно е очигледен. Тие велат она што е договорено во преговарачката рамка и во билатералните протоколи, ние го отфрламе. И сега сакаме нова тура преговори назад. Чесни, поинакви, сосема различна рамка. Со сите квалификативи кои новите преговори, да речеме ги... Така тие ги нарекуват, јас. Е, сега, тука треба да имаме неколку работи предвид. Прво, сега ние имаме ново вето, овој пат од дома. Ние самите, во моментот, првпат ни се случува, сме имале повеќе пати вето, првпат ни се случува ние да го одбиеме напредокот, односно ние да одбиеме да ги исполниме обврските кои биле договорени со или без политичка целосна волја, на тоа новата влада има право. Значи, новата влада има право да каже, ние сакаме да се обидеме да го отвориме овој пакет повторно. Стратешките партнери во 90% од проценти од случаите ќе им одговорат на следниот начин. Преговарачката рамка е затворена, во таа не може да се интервенира, може би може во заклучоците да се интервенира нешто, но и супер се вашите идеи за одложена примена и така натаму, и така натаму, и ние немаме проблем за било што со кое вие и Бугарија ќе се договорите. Ќе се договорите, да. Заедно. Така што супер е тој пат што почнува во Загреб, оди кон Брисел и така, но на крај тој завршува во Софија. Значи, Америка не би ја притиснала, Европската унија велите не е заинтересирана. Ние... Бугарија не би ја притиснала. Притиснале Бугарија, не е ништо спорно во тоа, но не гледам во моментот политичка причина зошто Бугарија да се повлече од она што веќе го има освоена како територија. Не гледам никаква политичка причина или политички бенефит за нив во тоа, особено бидејќи продолжениот замрзнат конфликт на статус кво и одговара на Бугарија. Ние сме тие кои губиме време, ние сме тие кои сме надвор од процесот, ние сме тие на кои секој ден се повеќе и повеќе бугарски пасоши им се појавуваат во оптек. Ние сме тие кои губиме од продолжен процес. И по дефиниција, кога имате еден замрзнат конфликт или долгорочен процес, тој по слабата страна е губитникот. По слабата страна е поразената. Губитникот. Така што во моментот, супер, секоја среќа на владината делегација, но не гледам елементи кои би индицирало на тоа дека ние можеме од тоа да очекуваме некаква подобра позиција од оваа што имаме. Имајте предвид дека затворен пакет, да го отворите, е секогаш гамбит. Видите, тој не се отвара само за нашата страна, туку се отвори за нови барања од Бугарија. Така што да не се случи, ние отворајте го договорениот пакет. Пандорината кутија да се отвори практично. Да го добиеме токму она кое се обидуваме да го избегнеме, а тоа е бесконечен низ нови барања, додека не се договориме уште еднаш. Добро, ајде. Димитровски ќе реплицира, но да го слушнеме и Иво Ранжелович. Па, накратко, да, многу работи да, се кажа, во голем дел се сложува. Меѓутоа, оно што е многу важно да се постави таа хипотеза, е да речеме дека Бугарија ќе прифати, дека сепак ќе репреговараме, треба да бидеме чесни пред јавноста дека тоа не ни гарантира подобар договор. Значи, што ако дојдеме во потешка ситуација, не мора да е замрзнат конфликт, туку да имам решение кое овој пат ќе оди во полза уште повеќе на Бугарија. Така што не значи репреговарањето или добрата волја, како што нашата дипломатија милува да каже, од страна на Софија дека тоа ни гарантира некакви подобри преговори. И што е уште по-чесно, би требало владата да излези да каже што ако ние добиеме одговор, не. Значи, постои можност да се репреговари, постои можност да Бугарија и Европската унија каже не. Тука е, значи, е власта и Домидровски да ќе каже. Што не чека да не стане преку ноки, тоа е реалност како преспанскиот договор, па така да се провлечка низ јавноста. Значи, овој пат сметам дека работата е дојдена до таму да ние како јавност заслужуваме да знаеме што понатаму. Бидејќи нели веќе нема што, еве ја пречката, Бугарите вие велите таа не е последна, меѓутоа доколку добиеме не, што ние како јавност да очекуваме, како ќе се постави нашата влада или кои се нашите алтернативи на тоа не. Бидејќи верувам ќе се сложиме на масава дека поизвестно е да добиеме не, отколку нови преговори.
Па, кој е планот Б? Да. Тоа е прачањето. Нема, значи нема план Б, планот А е, секој е победнички, да ги почнеме, единствениот, да ги почнеме преговорите за полноправно членство во Европската унија, значи да ги почнеме со отварање на поглавијата и за неколку години да станеме земја членка на Европската унија. Тоа е планот. Планот е низ диалог да ги надминеме недоразбирањата, никогаш не, тоа не значи дека ние ќе треба да ја промениме преговарачката рамка. Тоа не значи дека ќе треба да менуваме, значи постојат креативни решенија, едно од тие решенија е нашиот предлог за одложена, има тамо една клаузула, тоа е измена на евентуално таа клаузула. Но доколку тоа не биде прифатено, јас верувам дека постојат и други креативни решенија како да дојдеме до до затоплување на односите пред се со Бугарија и од тој аспект да добиеме од другата страна, да добиеме од другата страна подадена рака и за некои наши барања што претходно сме ги истакнале. Значи тука се сите оние пресуди од судот од Страсбур за регистрирање на македонските здружења. Ние мораме да добиеме некаква подадена рака од Софија дека навистина имаат намера да градат добрососедски односи со нас. Бидејќи едноставно ако се повикувате, сега не говориме нели за реципроцитет во смисла на уставни промени и таму, туку зборуваме за елементарни потези во насока на добрососедски односи од двете страни. Значи, мора да биде тоа двонасочна улица. И сега велите не, од таа страна ќе добиеме не. Па еве што ви вели Ангел значи... Димитров, првиот човек на историската комисија. Звучи несериозно кога политички дебитанти од Македонија ќе си замислат дека може да наметнуваат правила на ЕУ. Ќе барате нова историска прво комисија? Ангел, прво господинот Ангел Димитров беше амбасадор во Македонија. Значи тоа е така високопрофилирана личност претседател на образованата историска комисија. Ние поради таа негова изјава упативме меѓу другото демаршот во врска со знамето беше и поради таа негова изјава, затоа што ете си дозволува една таква личност која што меѓу другото е ангажирана од Министерството за надворешни работи на Бугарија во историската комисија. Ова не се ниту да кажам, први ниту последни изјави. Не, сакам да кажам дека таков тип на личности, особено што се занимаваат, што имаат директни ангажмани во историската комисија, не треба да коментираат политичари. Ама како ќе ги натерате Димитровски? Па, како ќе ги натерате? Како ќе ги натерате да ги дали, сменат наративите, значи, реториката? Еве што е алтернатива, она што вие го говорите е ваква алтернатива. Дека ние сега треба да прифатиме, нели? Не, да ги ставим... не велам да прифатиме. Не вие, не вие, него. Туку кој е планот да се сменат? Не можете да побарате Ангел Димитров да излезе од историската Абсолютно комисија, зашто ви сниви се допаѓа. Има предлози и од некои наши трае. Членови на историската комисија, од други политичари има предлози таму да се вклучат историчари и експерти од Европа. Од Иако не прифати од Обединетите нации, од ОПСЕ и така натаму. Ама знаете сега... Морате вие... да го имате планот Б за кој велите дека има еден план. Јас ви велам планот Б кој е. Планот Б за Македонија е ние, пред се имаме план за раст од Европската Унија. Натаму имаме други планови, пред се програмата на владата која што е за сите овие елементи, враќање на правната држава, борба против корупцијата, реформи, така, реформи, реформи кои што се за ЕУ. Финансискиот план за раст. Финансискиот план за раст. Кој што, меѓу другото, не зависи од почетокот на преговорите. Финансискиот план за раст е врзан со реформите. Да. Значи, ние мораме сериозно да работиме на реформите за да ја доведеме, прво, нашата позиција на меѓународен план е слаба ако не работиме на реформи. Ние мораме да ја засилиме својата позиција пред се во државата, значи, на планот на реформи, на планот на економски развој и затоа ги правиме сите овие потези кои што се сега во овој период, за да дојдеме до ситуација утре на вистина во Брисел. Знаете што, Македонија мислат дека е неважна и мала, меѓутоа има неколку елементи. Проширувањето станува безбедносно прашање. Тоа после... трае со години. Ама не е трае со години. Поради војната во Украина веќе имате алармирање. Денес прочитав еден текст каде што Зеленски во комуникација со полскиот министер за надворешни работи говори дека на Украина е ветено за година две да стане членка на Европската унија. Што дури, може да се реализира? Значи не е воопшто невозможно, затоа што има таков прозорец на можности. Доколку проширувањето станува безбедносно прашање, мислам дека Западниот Балкан и тоа како, значи дури како е регион каде што безбедносните проблеми можат сериозно да се, не зборувам за Македонија,
од аспект на, на конфликтот со Бугарија туку, Босна и Херцеговина, Србија и така натаму. Меѓутоа, целиот регион во пакет, и во право е тука Петар Арсовски кога вели дека Соединените Американски држави повеќе го туркаат регионот кон Европската Унија отколку некои европски центри. Од тој аспект гледано, мислам дека има, има други предлози. Консензус минус еден, решавање на тие прашања. Така што, јас не го гледам тоа дека ние ако сега заглавиме, нели, Албанија ќе тргне напред, и дека тоа ќе биде огромна пречка за нас. Сепак мислам дека дека во европските центри ќе се изнајде решение и во европските центри и со помош на Соединетите Американски држави Македонија да, да се приклучи кон тој воз. Да, има ли интерес ЕУ за овие надежи кои ги има новата власт? Имано се намалува. Кај ЕУ апетитот за проширување од одсекогаш циклично. Конфликтот во Украина го зголемува делум на апетитот, но не по цена на политичките критерии. Нашата влада во моментот е очигледно дека сака да преговара нов пакет. Треба да бидеме свесни пред јавноста што значи ризик од тоа да вие нешто што е договорено, сега го отворите повторно. Тоа значи дека неносењето на уставните измени, кое директно ќе не внесеше во отварање на поглавијата и преговори со ЕУ. Внесувањето на бугарите. Внесувањето на да подсетиме, по кој знае кој пат. Така е. Ние сега го менуваме за отварање на нови преговори, што е окей да речеме како политичка позиција, но мора да признае владата дека е тоа гамбит. Дека е тоа гамбит со ризик. Постои ризик дека тоа што еднаш сте го договориле, ако го отворите, може никогаш повеќе да не се договорите. И второ, што се однесува од алтернативите, да искористам твојата твојот речник план Б, тој се сведува колку што јас можам да интерпретирам владата на една од трите варианти. Едната е, ќе има ново политичко проширување заради војната во Украина, каде критериумите и овие наши недоразбирања ќе престанат да бидат важни. Второто е, Европската Унија и вака и така кај да е од понеделник ќе се распадне, па нема тоа проширување да стане толку важно. Или трето, ако не успееме да се договориме со Бугарија, ќе се свртиме на домашни реформи. И онака што... пари ќе дојдат од Европската Унија. Што ќе на нас, па толку ЕУ, ваква ЕУ која не лаже постојано. Се е тоа окей, но чесно е да кажеме дека се тоа алтернативите на... Единствените алтернативи. Така е на овој... Мицковски ќе разговара за гаранции во Брисел, да се дадат на Македонија, одамна се говори за овие гаранции. Ајде, Ранджелович, клучете се, ве молам. Околу алтернативите, да заклучиме дека веројатно алтернативите во моментов на владата се преседани. Така, значи, немаме ништо суштинско, освен преседан од политичко-безбедносен аспект, што е коректно. Меѓутоа, нашата дипломатија во моментов се заснова да се повика Софија на добра волја за да извлечеме ние нешто. И тоа е коректно. Меѓутоа, наспрати нас не дриблаат на најпримитивен начин. Тие луѓе не сакаат знаме наше да истакнат таму, а ние бараме нив добра волја за репреговарање. Како да живееме во два различни светови со Софија, така се осеќам барем во некоја дипломатска фреквенција. Е сега, во однос на нашиот став со Мицковски, тој се знаме тоа подоцна. Односно утре и нашата, нели, нашата теза таму што би се рекло, тоа е сосем окей. Меѓутоа, тука јас го ставам како главна компонента македонското општество и јавност. Доколку, ајде да предпоставиме дека утре Брисел ќе каже да нема проблем, супер ви е предлогот, ќе ви дадеме одложено дејство и верака. Дали тоа ќе значи дека утре владата, односно задутре, ќе ги изгласа уставните измери и дека веќе процесот не е бугаризација на Македонија, дека веќе ова не е бугарски диктат и дека се тоа се заборава, одиме понатаму, бидејќи Не, други барања, не е единственото барање, Ранджилович. Многу барања имаат. Не се само бугарите во прашање. Добро, сега, меѓутоа, ајде да збориме без ракавици, ако Брисел го прифати одложеното дејство, вие ќе продолжите понатаму да прекусите и ќе велите, ама не е само тоа уште нешто за да ги изгласаме бугарите. Да. Него ќе се вратите од таму, како што ќе се вратите на смејани и ќе од утре све ова ќе се заборави. Јас знам дека не ви е тоа единственото барање. Меѓутоа, сега да бидеме малци и реални и практични, доколку Брисел тоа го прифати, убедени сме дека веројатно ќе се истуркаат уставните измени. Меѓутоа, за да дојде до оваа теза и до овој план на власта,
овој народ беше убедуван дека тој цел тој процес е бугаризација на Македонија, односно тоа е бугарски диктат и дека францускиот предлог не чини, зашто ја лично сметам дека не чини, меѓутоа убедувавте народот, не вие, не пресирам него општо, нели како контекст. Да, се убедуваше јавноста дека францускиот предлог е предаство на Македонија и така натаму, а сега наеднаш кога добиеме гаранции за одложено дејство, исто ќе го изгласаме. Не, значи, да, добро, мислам малку е симплифицирано тоа така. Се разбира дека едно од клучните барања, едно од клучните барања од наша страна, односно е барањето гаранции да нема токму тоа билатерализација на спорот. Значи билатерализација на спорот, односно историските и идентитетските теми да не бидат повод за вето. Тоа е гаранцијата, значи за што станува збор? Вие имате историска комисија која што може да вака како што работела до сега, да работи со децении. И ако зависи нашето евроинтегрирање од работата на историската комисија, тогаш никогаш нема да станеме членка на Европската унија или ќе станеме ако им кажеме на историчарите да потпишат се што ќе им наложи страната на господинот Ангел Димитров. Значи дали сме подготвени? Дали сме подготвени да влеземе во таква авантура? Јас мислам дека најголемиот дел од македонците, барем граѓаните етнички македонци, не се подготвени да ја бугаризират историјата. Зборувам за историјата, не зборувам за нашиот современ идентитет, што би рекле бугарите, после 45-та, бидејќи тоа ти его. Ние бевме неколку пати навредени. Не, ова со знамето е, може би, помала навреда. Бевме навредени со сериозни документи на собранието, на владата и на крајот со онаа декларација во која што се негира нашиот јазик, унилатерална декларација од Бугарија на преговарачката. Сакате нов француски предлог? Па не. Ниту еден дел, ниту една реченица, дури и точките и запирките ви пречат. Говориме за француски предлог. Зошто да не се каже дека сакате сосема нов? Само уште една работа. Значи, ние зборуваме дека се затворени сите преговори. Прво не е вистина. Сколку пати ние преговаравме со Грција? Имавме ли времена спогодба со Грција? Дали времената спогодба требаше да ги разреши меѓусебните прашања? Дали потоа имавме преспански договор со Грција? Дали предходно имавме менување на знаме? Значи, имате циклуси во преговорите. Децени, агонија. Имате циклуси во преговорите. Тоа не значи дека е се затворено и дека е тоа Библија и дека зацементирано. Зацементирано. Да. И второ, и да не менувате ниту збор во сите тие документи, можете со креативни решенија да дојдете до состојба која што ќе биде прифатлива за вас. И на крајот на криштата до добрососедски односи кои овие две земји утре треба да ги направат, нели, земји членки на Европската унија кои што ќе бидат рамноправни на некој начин, а не едните да се чувствуваат понижени, другите триумфалистички. Мицковски бара, добро ќе ве вклучам, но бара гаранции, спомнав, но не оди во Брисел со пишан, може Арсовски па потоа би реплицирал и Димитровски, не оди со пишан предлог за ова ново барање, за францускиот предлог кој го говориме. Значи, не оди со некаков собствен документ да го врачи на фон дер Лајен, на Шарл Мишел. А не знаеме, може би постои некој нон-пейпер во циркулација? Има? Релативно се... Не, нема. Релативно мислам дека и беше дементирано дека немаат. Релативно се оформени ставовите на владата по тоа. Но не треба ли да се оди, тоа е моето прашање, со некаков, да се врачи некаков документ? Ова се нашите барања се соопшти. Јас мислам дека владата во моментот ги нема своите црвени линии. Нема воопшто документ, барања. Мислам дека немаат, мислам дека се уште е емотивен пристапот повеќе од што некако чисто дипломатски рационален, бидејќи, тоа е мојот впечаток, може да е погрешен. Владата нема расчислено со себе која е точката на топење. Например, доколку Брисел прифати уставни измени со одложено дејство, како што бара владата, уставни измени во кои во завршните и преводните одредби ќе има дека тие стапуваат на сила со денот на членство на ЕУ, не знам колку е тоа правно издржано, но да предпоставиме дека Брисел, вклучително Бугарија, ќе речат окей за тоа. Дали со тоа сме ги затворили преговорите? Дали со тоа сме задоволни? Не. Или велиме не може само тоа, имаме мора и преследите од Страсбург.
Значи, мислам дека и самата влада се уште дека целиот тој концепт е се уште флуиден. Еве да видам. Вие имате пакет барања кои што се рационални. Клучното барање дури не е ова одложеното дејство, тоа е едно од решенијата за да може да се тргне напред. Клучното барање е да нема билатерализација на спорот и да нема Бугарија затоа што имате никога ветото на Бугарија да не се заслова на идентитетски прашања. Тоа да. Го говориме. Ако тоа не се реши, тогаш вие не можете да се замачите и сакате да се заинтересирате дали е Гоце Делчев бугарин или македон, или не знам, Германија. Да. И со нив ќе бараме да се излезе од билатерализација на преговорите за ЕУ. Да бара Германија. Па зошто да не? Па не, може тоа да е побара, политика, така. Може да побара Романија. Еве сега ќе ви дадам контраодговор на ова. Романија може да побара мајка Тереза да биде Влајнка, а не Албанка. Пример, така. Еве. И сега Македонија ќе се согласи? Но француски предлог ќе прави. Не, дали Македонија ќе се согласи сега со Романија да поради Романија да се измени? Еве ве прашувам. Значи, ако Романија побара Влајнка да биде, а не Албанка, мајка Тереза, дали македонските граѓани, тука ги сметам и албанците, ќе се согласат на таков чекор за да влеземе во Европската унија? Ама, вие се повикувате цела емисија на македонските граѓани, паралелно на тоа ставате преговарач кој не е македонец, ако така гледаме, главен преговарач за Европската унија во име на Македонија. Сега ако влеземе во тие функцијата, не, ама тоа е на функцијата. Значи, кога е функција не мора да е македонец, ама ако се повикаме на мајка Тереза, дали македонски од народ во Македонија ќе им се допадне, мислам. Сега... Не на македонскиот народ, зборувам на сите граѓани во Македонија, меѓу другото и на албанците. Затоа што велам, ако се... Премногу ги комплицирате, немојте ве молам, ама Димитровски. Етницизирање, ама ова е етницизирање на проблем. До вчера имавме со Бугарија, сега веќе и Романија е... Ама затоа што поставих хипотетичко прашање, нели Германија ако се волеше за Гоце Делчев. Да, да. Значи, не треба да ги, точно, не треба да ги поедноставуваме така работите, но не треба ни да ги комплицираме. Имаме јасно барање. Бараме да нема билатерализација по историски и идентитетски теми право на вето. Билатерализација на нашите преговори со Европската унија. Толку. Да. Или ще значи, една кратка реплика. Да, да. Извинете што ви упадам. И за тоа бараме фактички јасни гаранции од Европскиот Совет. Ништо друго. Димитровски, сите овие копенхагенски критериуми ние сме спремни. Нормално, секој има право на вето според копенхагенските критериуми. Нас не убедуваше Бујар Османи, како поранешен министр за надворешни работи, дека нема Бугарија право на вето по идентитетски прашања. И сега, што вели дека нема, тоа бараме да го чуеме и од Софија. Нема да ве блокираме за идентитетски прашања толку. Но тие не го велат тоа. Тие велат протоколите, се што пишува преговарачката рамка, историската комисија и така натаму. Дали доколку све ова го добијат, мама, буквално се, го добиеме како држава, имате легитимитет како влада да ги внесете Бугарите во Устав? Врз база на гласа... Ние немаме проблем со внесување на Бугарите во Устав. Па не сум убеден, спремни сте на референдум да го пуштите прашањето ако ги добиете гаранциите. Да видиме дали македонскиот народ дали се изјасне да ги внесеме да Бугарите во Устав. Знаете, тоа се сензитивни прашања. Легитимитетот на владата го црпите најмногу, јас ке се дрзнам да кажам, врз база на пумпање на ова прашање дека се противите да не навлезам сега многу докаде, меѓутоа на Бугарите во Уставот. Меѓу другото и тоа. Апсолутно мислам дека тоа не е... рампа на ЕУ преговорите. Има веројатно некои по-радикални структури што сметаат дека Бугарите не треба да бидат дел од Уставот, но мислам дека актуелната влада нема таков проблем. Ако нема проблем, зашто не се внесат, па потоа да се видат идните проблеми, идните стапици, идните вета и тогаш да се реагира. А што ќе добиете во меѓувреме вие со тоа? Ќе започнете некакви реформи. Реформите не зависат од Европската унија. Реформите зависат од нас. Ако вие немате политичка воља од нас. Ама апсолутно. Низ овие децении ќе имавме реформи, но мораме да одиме со реклами. Ова влада има шанса да направи чекор напред кон реформите, да, не ги направи. Да. Останете со нас. Добро. Се враќаме во анализа, говориме за тоа како да се убеди Бугарија да дадат гаранции, се разбери, Европската унија, но и Бугарија, всушност, клучот е во Бугарија, да нема идентитетски прашања во проширувањето, во процесот во кој сме ние одамна влезени. Добро.
И кажавме веќе официјалната причина, за посетата е финализирање на планот за раст на Западниот Балкан и тој зависи од реформите на Македонија за кои се уште не видовме. Ниту една реформа колку време помина од на новата влада? Па владата е втор месец, односно два месеца. Една реформа дали видовме? Апсолутно има, има план и програма за реформи кои што ќе бидат во тек. Знаете дека пред се за овие реформи кои што најмногу ја болат Македонија, тоа се реформите во судството, каде што има 3 до 4% доверба од граѓаните, дека има дилеми кај јавноста и Европската унија вели дека не треба се распушти. Да, меѓутоа, ако вие имате председател на судскиот совет кој што знаеме јасно дека е од една политичка партија поставен и председателот го постави, па нешто потоа ја брка, па ја враќа. Ако знаете дека таму има, значи буквално политички инсталирани ликови, а не од судството, тогаш јас не знам како тие ќе ги спроведат сите тие препораки на Европската унија, нели, на она помош што ја добивме од Европската унија да ги направи реформите. Нема пари без нема пари од Европската унија без реформи. Тоа е пораката. Апсолутно тоа е пораката и владата има направено токму програма која што ја достави, ја доставува, не знам дали е доставена или допрва ја доставува до Брисел, според која во наредниот период, бидејќи тој план е за наредни 4 години за добивање на средства. Какви рокови предпоставува? На добивање на средства од Европската унија и по завршување на одредени реформи во одреден сектор добивате некаква транша. Делот е пари се околу 800 и нешто милиони за, Македонија и апсолутно тоа има мониторинг кој што ќе го прави Европската унија како напредуваме на патот на тие реформи. Бугарија тука може да стави вето, предпоставам. На тоа можат да стават вето, се разбира во однос на реформите, не, мислам на парите, не на процес на. Ајде да се вратиме на проблемите кои ги имаме. Петар Арцовски може е од вас. Вице-премиерот, министер за транспорт Александар Никуловски, вчера во гостување на телевизија Алфа, зборуваше за отсутството на македонското знаме, на заедничката фотографија на председателката Силјановска, председателот Радев, рече дека очигледно домаќинот не е цивилизиран и дека по-мизерни од нив се само домашните слуги. Официјално сообщение има денеска веќе од МНР, бугарското МНР, се вели дека се неприфатливи овие навредливи квалификации кон Бугарија, кон бугарскиот народ, од официјални лица на Македонија, се мисли на, Николовски. Сакате пред Арсовски нешто не, вие да... Потам може да се... Да, добро. Односите помеѓу Македонија и Бугарија влегуваат... Се заоструваат? Така е, влегуваат во циклус на заострување. Бугарската дипломатија постојано имала еден... да не видам грубо, еден ситно пазарски кејф од вакви трикови како овој со знамето, кои во основа се знак на политичка невоспитаност. Што која може да се спречи од македонска страна? Што не ја амнестира македонската страна, дека тоа го, видела или требала да го види или требала да реагира. Но, промените во историската комисија, новите тонови помеѓу Скопје и Софија, сето тоа не, не внесува во едни позатегнати, односи. На тоа, ако го додадете факторот време, ние не сме во многу завидна позиција. Прашање за Македонија стратешко е, дали ни одговара поскапо, но побрзо решение, одошто развлечено решение, кое може би на крајот може да добие некој дополнителен бенефит, бидејќи тој процес не се одвива во вакуум. Вие во меѓувреме имате застој на реформите. Имате намалување на апетитот на Европската унија за проширување и полоши услови за членство одошто на почетокот на овој процес како сега, а имате неизвесен резултат и притоа имате еден период време во кој имате нови бугарски пасоши и така натаму и така натаму. Апсолутно не се согласувам со тезата дека на Македонија не е потребна ЕУ за да ги направи структурните реформи. Еве, три децении ја немаме ЕУ и само полошо е. Сите наши квантитативни напредоци секогаш биле поврзани со некакви евроатлантски, интеграции. Со други збори да видам колоквијален, да можевме сами, ке го направевме сами до сега. Нас не се необходни партнерите. Така, така што, лесно е да се заклучи дека недостатокот на напредок кон неју
Истовремено ќе значи и недостаток на напредок на структурните реформи, итните реформски приоритети и така натаму, и така натаму. Нешто што, например, на примерот на Србија и Црна Гора, и покрај тоа што се 10-12 години, напредокот во реформите и покрај тоа што има преговори, значи јас мислам дека Европската Унија во целиот овој изминат период го има изгубено преговорите за полноправно членство, го имаат изгубено трансформационниот капацитет. Дали заборавиме како Вучич кокетира и еднакво со Русија? Апсолутно. И заради тоа самиот свесно го забавува со целиот процес на прочувач. Без оглед што имате во тој дел, значи преговори, видовте колку поглавја има отворено со Србија, еве сега нешто Црна Гора напредува, меѓутоа по објективни анализи Македонија од сите овие и дури од овие две земји членки, земји кои што предаваат, преговараат кандидати, во некои подрачја е многу понапред. Со сите проблеми што ги имаме во со судството, со борбата против корупција и организиран криминал, дури е понапред од овие земји. Веројатно, без оглед што не сме медиумскиот простор. Без оглед што не знам во кои други сфери се подобри. Добро, економскиот стандард е подобар. Читате вестници, следите медиуми, гледате состојбата каква е во соседство. Ги споменав медиумите. Сакам да кажам дека тоа не е никаква пречка. И јас се надевам само дека трансформационниот капацитет со нови преговори на Европската Унија ќе биде на повисоко ниво. Но, ако вие имате ветување на одредени земји, како земите од Источното партнерство, поранешно сега Украина и Молдавија, дека на вистина станува безбедносно прашање европроширувањето, тогаш вие можете да се доведете, Европската Унија можете да доведете во состојба кога се интегрираше Кипар, за 9 месеци станаа земја членка на Европската Унија. Значи, две години трае војната во Украина, да не заборавиме и од првиот ден велиме дека е безбедносно работа прашање. Работа на политичка ќе заврши воля. Нормално дека е работа да е на безбедносно воля. Прашање и да не е, и да е геополитичко или да е чисто прашање на обединување на континент. Не се гледаат опасностите и ризиците на Македонија за разлика од Србија. Србија е многу поважна и за ЕУ, и за безбедноста, и за стратешките партнери. И секако би влегал, како и Украина што би влегала, предпоставувам. Целиот Западен Балкан, како регион... Како пакет нема како да влезе на Албанија, ќе излезе од пакетот. Ама сега, вие знаете што, сега можеме да нагаѓаме, како баба Ванга, дали која земја ќе влезе прва. Сега има прогнози во Брисел дека ќе Турка, Црна Гора да биде првата која што ќе влезе, затоа што, за да кажат дека е почна процесот на море. Но не можете да... Например, Србија е врзана со Косово, така? На некој начин. Па дури и со Република Српска, со Босна. И со Русија. И, не, сакам да кажам во знам контекст што сакате, на Европ... но во контекст на европроширување. Проблеми се многу. И Косово, и Босна, и Русија. Како вие ќе интегрирате само дел од овие земји, а нема да интегрирате други? Да. Црна Гора евентуално сама да. Но што правиме со Србија? Што правиме со Босна и Херцеговина? Дали ќе имате подречаја на Балканот кои што ќе бидат значи непозната темпирана бомба, а другиве ќе бидат острови на безбедност. Може или и тоа правите... да се случи. Тоа не тој некој... чадор не е никогаш не мора да значи дека би бил заеднички. И второ, добро, само така... што една реченица, ние сме дел од безбедносниот чадор на НАТО, да не заборавиме, од безбедносните прашања се надеваме дека се решени на Балканот, барем во овој дел. И тогаш нема стравување на ЕУ. Не би требало да има. Арсовски. Се согласувам дека Црна Гора е еден од кандидатите за побрз прием, но не треба да ја заборавиме Албанија, која за нас има и домашни политички последици. Во основа, нема формален процес на декаплинг. Албанија ќе ги... На македонски ве молам, арсовски. На одвојување на Македонија и Албанија, извинете. Да, на одвојување на Македонија и Албанија во процесот на проширување. Албанија ќе ги исполни условите и ќе ги отвори поглавијата. Ние нема да ги исполниме условите и нема да ги отвориме поглавијата и ете одвоени сме. Коалиционниот партнер напредокот на Албанија не прави таков проблем. Така е, но со секоја еве доверба на владата дека можеби има некаков план кој јавноста не го гледа. Меѓутоа, оваа позиција ми изгледа мене малку наивна. Одиме во Брисел, имате ли лифче? Не баш. Знаете ли што таму е прифатливо, што не е прифатливо? Не баш.
Знаете ли што ќе правите ако не добиете позитивен одговор од Брисел? Па не баш. И од Бугарија? И од Бугарија, па не баш. Значи, може би има некаков план за кој ние не сме свесни, но вака на прва, таа позиција ми изгледа малку, малку наивна и исто така ми изгледа наивна позицијата. Безбедносно прашање Западниот Балкан ќе не примат по политички критериуми, затоа што е загрозено безбедносното прашање. Не, може да ги примат Молдавија и Украина и нас повторно да не не примат. И исто така, морам да бидам искрен, дека малку и ме нервира тој однос, ние не мора да ги направиме реформите, ќе им дојде зорт, ќе не примат. А не, тоа не, тоа апсолутно не. Меѓутоа, знаете колку од овие држави направија реформи и какви реформи направија, стана членки на, на Европската унија, пред се Романија и Бугарија во оној претходен период. Зато тоа што но, имало интерес да бидат. Да, ама затоа велам, секогаш е политичко, секогаш е политичко прашање пар екселанс приемот на земји членки во Европската унија. Да. Никогаш не. Проблемот е што Македонија во изминатиот период немала спонзор какви што имале некои други земји кои што станаа членки. Јас по основа се плашам дека политички спонзор. Во моментот освен Америка. Во моментов само Соединетите била... Американски држави да. Се сериозен спонзор. Од првиот ден на независноста. Апсолутно. Да. Сакате, да? Во основа. Јас се плашам дека цената на одложувањето на решението може да се покаже повисока од цената на прифаќањето во сегашниот пакет. Тоа ми е само стрема. Ајде, Ивор Анджелович, ме молам. Накратко, да, значи, да. Па, се повикувате, велите, го изгубила Европската унија тоа трансформативно или свойство, па потоа или безбедносната компонента Украина и сето тоа. Се повеќе одиме на тоа дека нас сепак не ни требаат тие реформи и ќе чекаме политичка одлука. Меѓутоа и да добиеме Димитровски и да добиеме политичката одлука, ваша ќе биде заслугата како власт дека ќе влеземе во Европската унија? Или ќе речете ова не е наша заслуга, тоа е политичка одлука на меѓународната заедница? Не, заслугата напрете, е на сите генерации кои што кои што работеле изминатите 30 години, ваше, не може да биде на една влада. Особено оние кои се отишле од земјата, се извинувам. Црви, црви гори, остајте вие, напрете го вашето, во нашиот двор да искосиме тревата, секој со својата мака. Наместо да затоа ние велиме дека на политичка одлука, правите реформи и правите нешто во држава. Не, јас не реков дека ние се подпираме. Јас реков дека тоа било пракса во Европа. Вашата теза наведувате кон тоа, сега не гледаат си и се што пракса било во Европската унија. Инаку пракса нашата... било пресадан кога влегле Бугарија и Романија во Европска унија, било пресадан. Пракса не. Било Копенхагенска критерија и одреден икс други критерија. Кипар кога влегол во Европската унија било Копенхагенски критерија. Колку членки влегле така, колку не така, сега ако навлегуваме во тоа, повеќе влегле без пресадан. Имаше Big Bang проширување, кое што знаете од кои причини. Не се надевајте на таа карта, Димитровски, далеку сме ние. Ама јас не се надевам на таа карта, јас само објаснувам повеќе аналитички. Какво интерес би имале кога сте свесни? Повеќе аналитички од колку политички, кажувам дека тоа се случувало во минатото. Инаку како политичка порака, напротив, ние сметаме дека на оваа држава и требаат реформи. На оваа држава и треба реформи многу повеќе од колку што и треба почеток на преговорите за членство во Европската унија. Власт, тоа и тоа сакаме да го правиме, да. И тоа имаме намера да го правиме. Да, добро, еде околу знамето, каде тука го гледате? Дали го гледате воопшто проблемот од македонска страна? Постои некаков консензус дека протоколот македонски, вчера и гостинка во Аргумент ми беше директорката на Академијата за протокол Лукреција Малькович, која вели дека проблемот е во протоколот. Значи, јас во Министерство за надворешни работи има директорат за протокол и имам согледување, односно разговори, што како се одвиваат тие средби. Факт е дека за белешката од наша страна, она за што упативме нота и демарш, е во суштина непочитување на договореното. Непочитување на договореното. Немало договорено, Димитровски, немате да заборавите дека самата председателка Силјановска рече дека не се и немале директна средба протоколите. Немало договорено фотографирање пред кабинет. Да, немало, значи, но за тоа не постоела средба. И ако ја гледате нашата нота за што е упатена, е токму заради тоа. Одстапување од тоа што фактички требало да се случи. Затоа што предходно... Цел ден им звонела македонската страна, им звонела на бугарската. Ги слушнав тие оправдување. Све знаете. Ги слушнав тие оправдување. За да биде финализирано се. Апсолутно. Конечен договор да во одговорот на нотата која што не ја прими
бугарскиот амбасадор, меѓутоа сепак Министерството за надворешни работи на Бугарија даде одговор на таа нота на некој начин во јавноста. Кажа, одговорија само во првиот дел, дека нема потреба, нели, затоа што не се работи за официјална или за државна средба и нема потреба од поставување на знамења. Да. И тоа е точно. Дека значи кога немате средба на највисоко ниво во смисла на државна или официјална средба, приватна, неофицијална средба. Но ова не била приватна. Не, без оглед, значи кога е неофицијална, тоа од нивна страна може, значи како оправдување, можам да го разберам, чисто нели од дипломатскиот протокол извадено дека е така. Меѓутоа, вие имате потек, да речеме на ручекот, имате знамења на двете држави. Потоа имате знамења во салата каде што пред салата каде што се одигрува, балетот. Мора да има знаме. Исто тоа не е никаква билатерална официјална средба, но има знамења. Сакам да кажам дека ова беше очигледна местенка. Стапица. Очигледна стапица. Е сега, зошто во која влегла Македонија свесно? А председателката објасни дека таа не сакала да направи скандал, а можела да направи. Да си замине или нешто требало ли да се да реагира? Лично мислам дека не, затоа што вината на крај одговорноста е на тој што го организира настанот. Не, Димитровски, постои договор меѓу протоколите. Вината треба да се бара во македонскиот протокол. Што дозволил председателката сепак, да влезе без знаме, да седне без знаме. Сепак јас не би навлегувал во тоа што како постапувал македонски, односно протоколот на председателката, затоа што ако забележавте, еве да речеме министерот Муцунски не прифати средба со својот колега од причини затоа што беше дел од делегацијата и затоа што едноставно не била планирана таква средба однапред, туку му било понудено во денот кога бил таму. Значи многу потези има од бугарска страна кои биле надвор од ако не е договорен протокол, надвор од тоа што требало да биде договорено. Надвор од тоа што претходно се договарало. Ако се договараме да имаме средби на делегацијата, тоа ќе се Лјутков на делегацијата. Имал договорено? Па не знам, не знам, треба да го прашате Лјутков, меѓутоа видовте и нему му се случи сличен настан. Значи и тој беше сликан пред бугарски знамења, иако и двајцата се на исто ниво министри за култура. Така што одговорноста секогаш е на страната која што е домаќин. Вие можете да реагирате, можете да не реагирате, се согласувам дека и протоколот од ваша страна има соодветна одговорност и улога во таа смисла, но јас не би ја алоцирал вината кај нашата председателка од причини што таа била доведена во таква ситуација. Да. Што било дозволено да биде но бугарската страна ја одбинотата и образложението го даде само на ниво на книшки дипломатски протокол, а не да каже зошто отстапиле, зошто за нешто што не се договориле го направиле тој чин, заради да се сликаат кажа пред знамињата. Кажа дека не е официјална средба, имаше објаснување. Ама зошто ја одвела председателката на сликање? Нели? Зошто е одвеле на сликање за а тоа сликање не било договорено? Зошто се дозволила да однесе да се слика? Сметам, ако дозволите, одговорност се разбира дека постои. Прво не може да се сложиме ако е неформална средба во која нема потреба од знамење да бараме одговорност од домакинот. Притоа му викаме дека нема потреба. А тој има знаме. Значи не може да биде одговорноста кај некој кој нема обврска да направи. Државни символи. Апсолутно, тоа е прва работа. Второ, мислам дека дојдено време некој да се отврши и да каже луѓе, јас сум крив, ќе давам оставка. Колку е да научна фантастика. Но она што е, јас се согласувам со Арсовски дека ова е еден мизерен примитивен инцидент на кој насаѓа со Николовски, мислите? Не со Арсовски? Мојот соговорник, да. А како Александар Николовски сите мислите дека е мизерен? Примитивен чин од страна на бугарската дипломатија. Најголемиот проблем не е дали имало знаме, немало знаме и се сликала председателката или не. Најголемиот проблем е што ние влегуваме во нивната игра. Јас не можам да ве разберам. Свесно? Еве како. Или несвесно? Каква дипломатија? Вие сте исклучително искусен и ве почитувам како господин. Меѓутоа, на ваквата констелација на нештата со Бугарија, ве кани Румен Радев, кој со својата политичко, безбедносно, разознавачко
габариче и искуство ве повикува на опера во Софија. Вие навистина мислевте дека ве повика на опера во Софија? Не, прво, не. А не ви даја тоа за мото знае? Вашата информација не е точна дека Радев... Ти не бил два пати во живот на опера, предпоставам. Вашата информација не е точна дека Радев не ја повикува нашата председателка на опера во Софија. Тоа е договорено, двата театри се договорени предходно да гостуваат бугарскиот во Македонија, македонскиот во Бугарија. И председателката, бидејќи беше на бугарската представа во Скопје, рече дека ќе оди и на македонската представа во Софија. Значи, тоа е наша, буквално незина иницијатива. Не е поканета, сакате да кажете. Да, буквално незина иницијатива, ќе бидам во Скопје и во Софија. Кога решава она да оди таму, Радев е тој што вели... Во тој случај и јас ќе присуствувам на операта, не присуствува заради загинување на 20 пилоти. Така, Дмитровски, пред да оди председателката, вашиот протокол го барал бугарскиот за да се договорат која ќе биде трасата, а вие ми викате дека откако отишла таму, Радев ја пречекал. Не откако отишла, не откако отишла, откако дознава дека ќе оди, вели во тој случај сакам да имам средба со вас. Таа не бара средба кај Радев. Таа не вели јас ќе одам кај во Софија и ве молам да се сретнам со вас. Не би навлагал во деталите, пошто на крај ќе завршиме дека имало знаме, не сме го виделе. Така некако ми го водите муабетот. Не е точно. Ја играте нивната игра, ова се мизерни, нецивилизирани, примитивни дејности од страна на бугарската дипломатија. Зошто ја обвинувате, да речеме, председателката? Апсолутно не обвинувам. Ја веројатно исто на нејзино место исто ќе сгрешам. Кога нема кој да ме подучи, кој да го спроведе тоа што. Добро, го обвинувате не било председател на протоколот. Меѓутоа таа вели, јас бев свесна за тоа. Вие го обвинувате домакинот, а велите дека немало врска знаме стави. Не, не, не. Тој вели дека немам врска да ставам знаме според дипломатски. Па така е, вие сте дипломат, потврдете го тоа? Така или не е така? Значи така е, доколку средбата не е официјална. Меѓутоа, па не беше официјална, ама нема причина да се сликаат тогаш. Па што се сликало председател? Чекайте, извинете, ако јас сум председател и ви изведам вас како председателка... Јас мора да се сликам. Па не, ама вие, што ќе направите? Нема да се сликам. Па добро, меѓу председателката... Затоа што ќе се случи инцидент, председателката објасни дека се сликав за да не направам поголем скандал. Па не е за греф на председателката, господјата ја почитува многу повеќе од тоа, меѓутоа за жал, овие нашата има работи што ние не можеме да ги знаеме, затоа што треба да разговарате со човекот кој што бил таму во протокол. Нашата и да дипломатска неспособност... Немаме зошто да ги знаеме. Зошто не сте го стапили на постои протокол, жал, нема што и да знаеме, јасно е. Со тоа, нашата дипломатска или политичка неспособност ја засени тај тој импресивен настап на македонската опера и балет на Набуко и во пошироката јавност и на Балканот се збореше за тоа и ми е жал што место да говориме вечерва за уметноста да ја краси оваа држава која веќе политиката не може, ние ќе се расправаме, имало знаме, немало протокол и така натаму, како еднаш не се случи на некој друг представник, како еднаш Бугарин не дојде овде во Македонија да нема знам инцидент да направим, како еднаш нашата дипломатија... Па не, затоа што ние сме воспитани. Дали сте вие... Затоа што сме воспитани. Добро. Елементарно. Не, се случувале гафови на предходни влади при поставување на знамења, знаеме што како Раде во Брисел политички куртуазни има многу поголеми. Но ова не е гаф на бугарската страна. Ова е, јас мислам дека е намерна местенка. Гаф е голем збор, намерна местенка. Примитивизам. Намерна местенка. Ужас. И од тие причини, значи не можете да го обвинувате тој што наседнал на гафот, дека е, како да ви кажам, наивен или... Затоа што на крајот на криштата во нашата јавност тоа се одразува. Не се одразува во светската јавност дека македонската председателка испаднала наместена во Софија. И дека ќе се подсмеваат поради тоа. Напротив, треба да се подсмеваат на бугарската страна зошто направила таков ама немојте сега. Таква местенка. Ама апсолутно. Видете сега, неколку пати кажав дека се договараат протоколите, но ајде Питер Арсовски. Добре. Да ве чуем. Не може да го наметне домаќинот собствениот протокол. Тоа не постои во протокол. Не може. Ако се договорите однапред? Ама да, значи треба да се договорите, ама тие не се договориле. Во случај ако не сте договорени за некои потези, самата председателка рече не им дигале телефон. Добро, ако не сте договорени, тогаш потегот на сликањето не бил договорен. Па, зошто се случил? Да. Нели? Тоа е причината, да, затоа што да. Само таа фотографија е проблем во јавноста, ништо друго. Да. Ајде, молам извинете. Да. Ете на што се сведа односите помеѓу Македонија и Бугарија. Имало знаменце, немало знаменце, која наместил, кој каква е на... Значи, деградацијата на тие односи не носи на едно вакво ниво. Да ние се раз... Инаку, нема никаква дилема околу тоа дека протоколот има вина. Во
тој мора да оди како предходница пред претседателката, секаде каде што претседателката може да се слика и од тоа може да се случи проблем, протоколот треба да го спречи или да реагира и за тоа да ја затвориме таа приказна, без оглед на малициозноста можеби на протоколот на Радев и Местенката. Прифаќам? Тие може да се обидат да не... Што сакаат може да се обидат? Што сакаат може да се обидат, наше да, тоа да го спречиме и во ред. А не председателката да го спречува, туку протоколот. Дополнително. Да. Дополнително. Да. Ако веќе одлучила председателката на лице место дека е поголема штета да се замине од сликањето, од ошто да се слика, тоа е неизина легитимна одлука. Зошто тогаш после тој театар со дипломатска нота, со демарш, па уште и бугарскиот амбасадор па го одбива демаршот. Мислам. Ние се сведовме сега на една оперетска варијанта на нашите односи со Бугарија веќе немаат класа и стил. Никаква. И помножете го тоа по 10 години нови преговори за овој пакет за кој збори. Но добро, се, тоа се ваши предпоставки, 10 години преговори. Тоа се предпоставки. Добро, помножете го. Значи, ние во основа сега влегуваме во една ситуација на нови затегнати односи со Бугарија. А претходно имавме прекрасни односи. Не, не знам дека претходно ми цвета ружи, точно е тоа. Ние имаме 2-3 години, имаме точно буквално е, блокирани односи. Точно е тоа, но по елементарно бугарското вето, двете академии, само да ви кажам податок, академиите на науки, кои што меѓу другото знаеме како се спротиставени по однос на историски прашања, имале 22 проекти кои што спровеле заеднички во различни научни области. А Бугарската академија и Македонската. И по бугарското вето, вие имате запирање и на сите сериозни односи меѓусебни што сме можеле да ги имаме. Тоа е цветањето на рози за кој говориме во наводници. После усвојувањето на преговарачката рамка и францускиот... Тоа имавме договор за добрососедство, нема потреба да... После преговарачката рамка и францускиот предлог во Брисел, кој што требаше да ни ги отвори вратите, нели? Имате запирање на буквално сите меѓусебни односи. Нашиот дипломат во Софија долго време, да не речам на кој начин е третиран, беше третиран, во смисла на тоа да нема пристап до сериозни бугарски надлежни министерства и институции. Кој на кого мислите? Добро, сега кажав за дипломатот. Добро. Во меѓувреме, ние имавме претходно средба на градоначалници, јас бев заменик министер за локална самоуправа, 27-8 градоначалници беа во Бугарија, во Сандански, да се сретнат со нивните 27-8 градоначалници од другата страна. Запреа тие средби. Готово. Значи, ние имаме комплетен прекин на односите по усвојување на францускиот предлог, кој што требаше да ги олабави, нели, односите. Значи, имате двете обштества како реагираат. Збазам на силово што го кажате, сега ми обарате добра волја од другата страна. Па не, ама ние не ги прекинатме односите. Никој не збори за тоа. Барата добра волја од нивна страна за да се репреговара. Дали го сватите одбивањето на демаршот? Го сватите како пораз или не? Да го одбие бугарски амбасадор во држава? Абсолютно да не. Па имате такви потези во дипломатија? Имате такви потези во дипломатија? Не го предвидовте? Тие не го... Видете, со самиот факт што тие го коментираа демаршот, што го коментираше нивното министерство, значи дека почувствуваа потреба да одговорат на демарш. Без оглед што не е прифатен како дипломатска нота. Се е воред. Но, велиме, ќе отвориме нови преговори за уставните измени и предпоставам заклучоците на Советот на министри, видите преговарачката. Но, вие велите нема да се... нови преговори. Јас не би го крстил тоа така. Јас би го крстил тоа разговори и диалог за надминување на одредени пречки кои што се појавиле во врска со францускиот предлог, односно преговарачката рамка. Извинете, не е така. Потребни се формални промени или во преговарачката рамка, или во заклучоците на советите на министри за можноста за одложена примена. Така? Или декларација и ветување од Софија дека нема да става вето за билатерални прашања. Окей. Значи тоа е... потребен е нов потек од Софија. Потребен, да. Бидејќи, јас спомнав 10 години, ако влеземе во 10 години вакви пазарски извинете на изразот финти помеѓу протоколите, вие велите, тоа е многу. Има ли владата некој рок во кој сама го одредила, предпоставувам, или имате ли вие некаква проценка, кога, доколку не постигнете нова гаранција, нов договор, она што вие сте го зацртале, кога ќе кажете, окей, овој нов обид не бива. Бидејќи, мојот рок 10 години не е
сметате дека е предол, има ли владата некаква проценка, бидејќи на многу прашања околу новиот план на владата, како да контурите на тој план некако не се губат во магла? Не, знаете што? Прво, се надевам дека постојат, дека само не ги споделувате со јавност. Значи вака, постојат и други креативни решенија, не е само овој предлог кој што ги дава владата. Значи постојат и други креативни решенија за кои што нормално не може да се говори отворено. И кога се тоа што за нив се бара дипломатска поддршка од стратешки партнери, од други земји членки на Европската унија, од земји од Вишеградската група, од земји од Балтикот. Апсолутно. Се работи на собирање фактички поддршка од земји членки на Европската, лобисти, да, кои што ќе помогнат во правец на тоа да изнајдеме решение со Софија. После колку креативните решенија ќе одлучи македонската страна дека овој процес едноставно не го бива. Не функционира. Кој процес не функционира? Овој обид да се мобилизира поддршка околу новите наши креативни решенија, обидот да се најдат нови. Ама на почеток тој процес, тоа ќе трае известен период. Јас не можам да кажам. Кој е тој период? Јас не можам да кажам во не зашто викам, замислете си 10 години вакви односи со Бугарија, ви викате ај сега вие 10 години премногу. Океј, не мислам дека е премногу. После колку време владата има намера да каже: "Океј, ние се обидовме со нашиот проект. Имаме успех, немаме успех, се повлекуваме, редефинираме." За да знаеме отприлика колку до изборски. Тоа ќе го оценат, тоа меѓу другото ќе го оценат и граѓаните. Ако граѓаните на Македонија сметаат, ако граѓаните сметаат дека таков тип на владење во однос на Европската унија, да речеме, не ги правиме чекорите напред и дека за тоа е виновна владата, сигурно ќе ѝ дадат црвен картон на некои наредни избори. А тие избори, знаеме, во Македонија се случуваат избори постојано, да. Заради тоа е потребна таа финансиска инекција од Унгарија, за која не говоревме, но во друга прилика. На крај сме ви благодарам што бевте гости. Благодарам. Благодарам на вниманието. Пријатно.